Преку ден уживање и разладување во водите на градскиот базен „Аква“, навечер и за време на викендите забава со најразлични бендови од Кочани и концерти на познати пејачи и групи од српската естрада во летната дискотека. Ова лето Кочани прерасна во вистински центар за уживање, познат не само овде, туку и во останатите градови од регионот. Спасителите кои работат овде објаснуваат дека Кочанчани се добри пливачи и досега имале еден до два случаи кога морале да интервенираат. Па има работа. Некои дечиња така да заглават малку. Се случува, да. Па имало еден-два. Така. Па да, очекуваме многу посетеност. Од најразличен возраст, од најмалите до постари. На почетокот имаше, но сега за сега сѐ е во ред. Се добри пливачи. Па да речеме, да, добри. И па од околината на Кочани, сега веќе од странство што се тука, има доста многу посетители од страна. Базенот започнува со работа од 10 часот и е отворен за сите граѓани и љубители на пливањето до 20 часот навечер. Овој топол период од годината го посетуваат голем број граѓани, почнувајќи од најмалите генерации па сѐ до повозрасните. Во склоп на базенот работат и две пливачки школи. Летната дискотека, која работи од четврток до недела секој викенд, за Кочанчани подготвува извонредни забави со познати диџеи, концерти на пејачи од Македонија и соседната Србија и настап на кочански бендови. Ова за младите во Кочани е едно летно освежување, бидејќи има забави за од најмлада возраст, како што има секоја недела. Тинејџери и за сите други, така. Има, да, секоја недела има забави со кловнови, доаѓаат многу мали деца, а исто така има и за постарите генерации журки, како што беше и во саботата Саша Ковачевиќ, сега Амадеус ги причекуваме, потоа Ана Николиќ, Северина и многу други познати лица. Ова лето претставува едно од најубавите досега за младите, бидејќи, како што велат Кочанчани, на овој град му требаше вакво освежување, посебно во летниот период.